Во текот на 2022 година биле пријавени 1065 кривични дела што се гонат по службена должност, што е намалување од 11,4% во споредба со годината претходно, кога таа бројка изнесувала 1202, информираше на денешната седница на Советот командирот на полициска станица од општа надлежност Куманово Зорица Вукановиќ, презентирајќи го годишниот извештај за работата на полицијата. Според неа, минимално зголемување од само 0,77% се бележи во однос на случајни сообраќајни незгоди, што се однесува до безбедносната состојба на подрачјето на општина Куманово. Според командирот, стабилна е и поволна, без индиции за нејзина промена и гарантира безбедност на сите граѓани. Следејќи го годишниот извештај од ПСО на Куманово, можеме да констатираме дека пријавени настани од областа на јавен ред и мир се во намалување од 7,7% и тоа во текот на 2022 година имаме евидентирано 490 настани споредбено со 531 од 2021 година, при што не се регистрирани нарушувања од поголем обем и прекршоци со национална мотивираност и нетрпеливост на поединци и групи. Во изминатите 2022 година, значи регистрирани се 490 наспрема 531 настан, при што се констатирани 536 прекршоци, од кои може да забележиме дека се во намалување прекршоци со елементи на насилство, како што се физички напади по член 12, 153 према 176, тепачки член 11, 68 со 61 и нарушување по член 4, 13 омаловажување, 6 под дејство на алкохол. Имаме зголемување само во прекршоци нарушен јавен ред и мир по член 16, односно лажно пријавување на настан. Според извештајот за минатата година, во категоријата нарушување на јавен ред и мир доминираат физичките напади со 153 пријави. Советниците и градоначалникот Максим Димитриевски упатија повеќе забелешки за информацијата и побараа повеќе детали при изготвување на следната. Во однос на информацијата, можам да кажам дека е незаконска, нецелосна, необјективна и манипулативна и како таква не може да послужи за информирање на Советот на општина Куманово, односно на граѓаните на општина Куманово. Ќе појаснам последователно и зошто. Имено согласно член 25 став 1 од Законот за полиција, командирот на полициската станица има обврска на секој 6 месеци писмено да го информира Советот за работите што се однесуваат на јавна безбедност и безбедност на сообраќајот на патиштата. Во ова информација што имаме пред нас, презентирани се податоци кои што се однесуваат на јавен ред и мир, што е само еден мал сегмент од јавната безбедност. Односно, во ова информација не се презентирани податоци кои што се однесуваат на состојбата на криминалитетот на подрачјето на полициската станица од општа надлежност Куманово. Очигледно е дека начинот и концептот на изготвената информација во еден дел е сменет, што не е лошо, меѓутоа да утврдите вие еден цел дел, што е тоа како е значаен, а се однесува на криминалитетот, се однесува на класичен криминал, се однесува на економски криминал, по мене е малку чудно. Не знам дали е од причина што бројките и показателите се поразителни, па ова е начин да се избегне нивното презентирање и дебата по нив. Друга причина не гледам. Особено не гледам од причина што токму овој дел, криминалитетот, бил составен дел на сите претходни доставени информации од полициската станица од општа надлежност Куманово до Советот. Ако направиме една анализа и сондажа на сите активности на сообраќајната полиција во градот, ќе видиме дека континуирано се организираат контроли на булеварот Октомвриска револуција и тоа е за поздравување. Но многу ретки контроли такви се случуваат во делот на улица 11 Октомври, околу локацијата на болницата,
дел на улица Трета Македонска, локација околу Зелениот пазар и многу други локации во градот. Зошто е таа селективност? Втора работа која што сакам лично да ви укажам во делот на работењето на ПС и СВР Куманово и МВР во глобала е самовластието кое што како институција го презентирате и манифестирате. Зошто? Според законот сите сме еднакви. Само секој е должен да се држи согласно своите законски овластувања. Пред 2 дена имавте настан на градскиот плоштад. Присуство на министер. ПС даде обезбедување на истиот настан. И настанот е за поздравување. Но како и останатите, и вие имате обврска да побарате согласност, мислење и дозвола од локалната самоуправа при одржување на било каков настан на било кој јавен простор. Да ви кажам друг вид на самовластие. Поставивте рампа пред зградата на СВР и полициската станица од општа надлежност, електронска рампа. Истата ви е поставена без никаква техничка документација, без соодветна дозвола, издадена од страна на орган локална самоуправа, иако имате законска обврска за тоа. Дури немате поднесено ни барање. Баравте пајак, имате 2. Баравте асистенција од јавно предпријатие, ја имате. Зошто не постапувате? Што направивте во делот на спречување на тешки товарни возила да влегуваат во градот, кога знаете дека на цел град, на ниво на територија на целиот град е забрането движење на тешки товарни возила над 7 тони, особено на делниците на Октомвриска револуција и булевар Трета Македонска ударна бригада. Замислете, имате полициски службени против кого? Во обвинителство за организиран криминал се води постапка против истиот, а вие го избирате за полицаец на годината и го носите кај мене во канцеларија да му врачам награда. Па вакво лицемерие немам видено никаде. А против истиот по службена должност, токму за случајот, од избори го гледавте сите онлайн како се трансферира податоците, тоа лице е лицето кое што ме стопираше и постапуваше незаконски и вие во рамки на полициска станица и во СВР Куманово истиот го избирате за полицаец на годината. Со 14 гласа за и 16 против, советниците не ја усвоија информацијата за преземени мерки и активности во текот на 2022 година на полициска станица од општа надлежност Куманово.